За само три месеци, Општина Виница влезе во финансиска консолидација која насочува кон етапно и брзо решавање на акумулираните проблеми. За овој период исплатени се 30 милиони денари долгови и симнат добар дел од финансискиот товар. Исплатени се 8 милиони денари достасани обврски за изградба и реконструкција на улици и 2 милиони денари за изработка на проекти и геодетски услуги. Исплатена е и последната рата од кредитот од 2013 година во износ од 2 милиони 300 илјади денари, како и долгот за реконструкција на киносалата од 3 милиони 200 илјади денари. Конечно, новиот градоначалник Митко Костадиновски ги исплати и сите завршни ситуации за изградба на градскиот пазар во износ од 4,5 милиони денари. Општина Виница од вчера повеќе не им должи пари ниту на лицата ангажирани во спроведувањето на двата круга од локалните избори кои се одржаа минатата година во вкупен износ од 6,5 милиони денари. Заедно со останати помали исплати, за три месеци исплатени речиси 30 милиони денари обврски кои Општина Виница ги имаше кон добавувачите. Работите се поставуваат на здрави и реални основи во сите сегменти од работењето, што за општината отвора развојна перспектива, изјави градоначалникот Костадиновски.